За во интерес на граѓаните, за да продолжиме во дискусија на форум потоа. Ќе дадам неколку заклучоци што мислам дека ќе треба да ги прифатиме. Значи, формирање на партиципативно тело од областа на урбанизмот. Точка 1. Заради пренесување на ставовите и мислењата на граѓаните и правните лица во процесот на урбанистичко планирање, како и заради следење на состојбите и давање иницијативи, насоки и сугестии во процесот на планирање и изготвување на плански решенија за општината. Партиципативното тело се состои од девет члена, еден од редот на членовите на Советот, двајца по предлог на облици на местните самоуправи, двајца по предлог на здружение на граѓани, двајца од здружение на стручни лица од областа на урбанизмот и двајца од областа на општинската администрација. Под три, овозможуваме граѓанските активности да учествуваат, активисти да учествуваат во креирање на општината и процесите на носење одлуки. Ние работиме за граѓаните, заедно со граѓаните ќе ги решаваме проблемите. И под четири, продолжуваме преговори околу спорното место заедно со инвеститорот, градот Скопје и со сите сугестии што ќе ги дадат граѓаните. Се надеваме сите заедно дека ќе успееме да дојдеме до договор во најбрз можен рок. Да не ги гледаме што ќе биде во наредните 10 дена, после тие 10 дена. Да гледаме да го најдеме решението во овие 10 дена. Јас стојам со вас, ви кажувам и се ќе дадам за таму да нема зграда.